Министерката за надворешни работи на Бугарија Захариева, заедно со заменик министерот за надворешни работи во земјава Андреј Жерновски, ќе присуствуваат денеска на фестивалот One Love Tour во Струмица. На настанот, што е поддржан од УНЕСКО, ќе бидат представени традициите на двете земји и ќе настапат македонски и бугарски музичари. Захариева и градоначалникот на Струмица Коста Јаневски денеска ќе го отворат и мултифункционалниот социјален центар, реконструиран и опремен со бугарска донација од 270.000 евра. Мултифункционалниот социјален центар ќе им служи на сите ранливи групи на луѓе, како и за програмски активности и проекти за брза и полесна интеграција во општеството и социјално вклучување на целните групи. Целта исто така е да се подигне свеста на заедницата за помагање на лицата со посебни потреби, не само во Струмичкиот регион, туку и на национално ниво. Проектот е финансиран во рамките на програмата за официјална развојна помош на Македонија за 2019 година. Во рамките на оваа програма досега се реализирани повеќе проекти во социјалната сфера, но и за соработка помеѓу медиумите од двете земји во борбата против говорот на омраза, како и за организирање фестивали и поддршка на културна размена.